Штрумфови, бе, кај се, бе, што си праите, бе, златни, еј? Кај сме, кај се наоѓаме? Кај се наоѓаме? У горила. Тоа Што значи? Значи дека сум стигнал до првиот челендж од бакет листот, тоа значи дека сум стигнал. Односно, што се прави? Види, чак, види, овде ќе треба да отседам 24 час. Е, овде. Пизду матере. Не знам што ќе правам со воздух. Со воздух, воздух. Ама некој ќе отклучи и ќе отвори вака на вратиштево, ќе го отвори вака на 5 минута да се сврти воздухчево, дека ќе го издишам цело за 24 часа. Пизду матере. Пред се сакам да ви кажам едно Фала. Едно темане да ви направам вака. Дека стигнавме до пет бона. До пет бона. Сабскрајбери. Првиот специјал за пет бона иде 24 часа во Глува соба. Колку е глуво во глувата соба, ќе видите кога ќе ја затвориме вратата. Чекај да видиме. Еј, еј, о! Колку и да се дереш, и те притиска. И уште сега почна воздух да губам. Ќе правиме 24 часа овде, јас сум ненормален. 24 часа е многу да имам видео. Можеби понатаму ќе снимам некој си 24 часа од некој нареден челендж. Но сега Од овде тоа не е возможно. Има проблеми со интернетот. Проблемите се со интернетот. Што уопште го нема. Ау, пизду матер! Но сега ќе го направиме, мислам вака според мене, некои 20-тина, 20 и нешто минути. Најинтересните делови што се случувале овие 24, што ќе се случуваат овие 24 часа. Денес е работен ден, мислам не е викенд. Може ќе си дојдат двата бонски, ќе си работат, може ќе дојдат некои други артисти од Горила ќе си работат. Јас ќе си бидам внатре у комора, ако треба да снимаат, ја ќе си седам таму и ќе ќутам. Они ќе си работат. Што да правиме? Сум кажал дека ќе го направам овој 24 часа челендж у комора и ќе го направам. Го тупам многу. Многу сакам да ви покажам ваму у другава соба, односно у другово студио. Што има и што ќе има. Види, драгао, види, да приличи тоа на џунгла. Зашто е овој ѕид вака? Што мислите? Што мислите зашто е овој ѕид ваков? Да го почекам уште малку светлото да ми дојде и да влезам у соба, регистрираме колку е сат, како е сат. Ај, пизду матер, се умори, воздух немам уште сега, камоли за 24 часа. А, да, не искачам. Ни по мокрача, ни по веце, ни по ништо. Можам да замислам што ќе биде овде. Си земав само овакви, ми овакви да си прилегнам доле, троа, да не ми скапуваат нозеве 24 часа и за спање. Многу си изназборев за почеток, бе, многу, бе, у пизду, ај, чао! Не може вака. Вака може. Горим, зноим се, на свој живот борим се. Мислам дека е окей, све наместено. Па ќе видиме сега, ајде. Еве колку е точно. 1 часот. 13 ми ѕвонат. Ало? Ало? А. Сега е точно 1 часот и 3 минути. Седиме до утре ден, денеска е, значи, 27. Ја ви кажувам фала за сабскрајбери, све едно друго унапред, дека агендава е набиена. Чекај, мора цигарите да си ги земам. И мора да се сними унапред. Вака, правиме вака шлап. Дојдат и од надвор ќе ме заклучат. И тоа е! Седам овдека 24 часа, може да се дерам. Колку сакам можам да се дерам. Дека не се слуша ништо. Мислам ни надвор, ни нигде. Да го поставам и овој телефон. Ово. Еве го. Мислам дека снима. Си снима, добро. Што ја правам овде 24 часа, бе? И после некој ќе каже, јутјубирањето лесно е. Абе, што е лесно, бе? Лесно е да го гледаш тоа и да кажеш, е, шо, овој снимил видео, се направи вака, така. Биди ти тука, кога ќе има монтажа. Кога ќе треба да се смисли како да се снима. О, не можам да зборам, ме фати уште сега некоја вакво. Ќе дојде еден млад и перспективен артист, кој сѐ уште нема извадено песна, но наскоро би требало да извади, ја барем така според мене очекувам, наскоро да извади песна и да изгрми. Он нема да извади една песна, он има спремно сега уште ќе има едно 20-30 песни, кога ќе почне да ги вади, бам, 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 бам. Ќе дојде он да ме заклучи од надвор. Идемо сега убрзање. М, брат ми. Ми дојдоа гости. Сега ќе ми донесат вода да пијам. Ќе ми даат вода да пијам, си ја забори водата. Боски, фала ти, златен, ти си срце, човек, еј. Жив и здрав да си. Ајде, жив и здрав. Иначе не снимам цело време. Ако снимам, ќе ми требаат 10 хард диска. Ќе ни пушти сега баскиот и музич. Стигна светленцето, ајде. Охо-хо. Добро. Дај да видиме друго што има. Ајде да видиме што ни донесе. Опа! И прво јадење за ден. Ова Добрилче го има спремано. Се гледа, леле, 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 кој ќе му влезам сега. Чекај да пуштиме светло да се гледаме убаво. Ај, чао. Леле, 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 Добрилче што ми спремила. Гледај, убајна, е. Па го палевме камерата. Имаме други гости. О, гости имаме, гости. Еј, сокче ми донеса. Абе, не викајте ме, ало. Та искочи па ти да ти имам си заглавил овде. Тоски, кај си бе, Тоски? Да не сакаш протеинче? А? Протеинче. Еј, ти капе. Види бе, таман џогирав, све праев, види што направи, бербат направи. Се ќе исечеш! Па тука се појави, вика што да ти прави. Ова ќе го има сега што збориме, како ме молиш да не те ставам у ова. А, брат, нема шанси, брат, ќе се скараме. А? Ќе се скараме. Скараме. Зашто влагаш у кадар? Пола клип го сечеш, бе, го оставаш само тон. Да, бе, да. Баш. Што ќе кажеш за необјавениов артист? Какви песми има? Добри? Нема рамен на Балкан. Тони, се ознојав, брат. Ова вака што ми отворивте врата малку, убаво ми дое. Внатре е многу топло, брат. Него стварно е топло. Да, ама ја ладев, праев све едно друго пред да почнам малку. Сега ладно ти е. Да, да. Што сакав да ти кажам? Да направиш некоја песна, дури си тука внатре, шо? Да направам, а? Па на 10.000 ми иде песна. Пак се појавуваш и викаш да не те ставам. Педере! Дојде време да отснимаме и некоја песна. Прво мислам мелодија да направиме за вако, за мојата прва песна, односно на 10.000 сабскрајбери. Шо мислите зашо овој ѕид вако? Добро, пикадово е тука стаено така привремено, кога све ќе се оспособи, ќе се стави на друга страна. За пак да може да си се пикадира, односно да се фрлаат стрелки, вака, фрлаат. И зашто е овој ѕид ваков? За да се снима на Горила ТВ серијал, емисија, серијал, да се влогира, да се прави се. Добро. Зашто уште не е почнато? Од кога се кажува тоа на Горила дека ќе се прави едно друго, ваке, наке, све? Одавна. Зашто уште не е допраено? Ѕидот е направен. Ова го гледате. Ѕид ко ѕид. Ама не е обичен ѕид. Ова знаете колку пари кошта? Кошта многу пари да се направи. Па ова треви, бе, ги садиш малецки и се чека да израснат. Фали уште мебел и техника. Не бела техника, туку техника за снимање. Затоа сакам вака да ве повикам сите, сите вие што гледате, што се сабскрајбнати и повеќето што не се сабскрајбнати, е, овдека ќе ве ставам. Тука ќе ве ставам. Само гледате, а не се сабскрајбнувате, стајте сабскрајбере. Правам челенџи, правам све. Многу сакам да стигнам на 100.000, премногу сакам да скокам со падобран, тоа ми е животна желба, ама многу ми е страв. Затоа вие дајте ми муда, кураж, шо и како и да се вика, за да скокнам со падобранскиот, бе, вака. И да се посерам у гаќи, што би се рекло. Што сакав да кажам за студио, фалат светла, фали намештај, овдека што ќе се седи, ќе седат гости, да не ви откривам како ќе се вика емисијата на Горила ТВ, ама затоа ќе ви откријам што фали и што е, бе, викам за вас. Ви некоја фирма за намештај? Што има врска? Ќе си дај намештај. Че фотелче, мотелче, ова, она, масиче, едно друго. И една сезона ќе биде генерален спонзор на емисијата. Така ли е? Нели е така? После треба некој ако има за светла, светла, да си дае светло овдека за емисијата, да се наредат камери, добро, тоа ќе скрпиме, има нешто, ќе скрпиме, ама ако имате и за камери, микрофончиња, нешто. Еј, бе, ај, доста е, доста е, доста е. А зашто се ова го кажувам? Ја ќе водам емисијата, бе, ја ќе бидам хостот, домаќин, како сакате кажете, бе. Ова ќе биде, мислам, нема до сега ваква, нормално, све што се деша кај мене на канала и на Горила канал го нема тука кај нас. Ќе бидеме први со ваков тип на емисија. Не ви откривам многу. Но секоја емисија ќе има гости, артисти, певачи, да не кажам. И ќе се зуи. Што ќе се зуи, ќе видите. Ако не, тоа е се за студиово. Спонзори, елајте. Елајте. И бидете дел од најјаката YouTube емисија на македонскиве простори, на македонскиве простори. Бидете и вие дел, станете партнери со нас да се рока. Емисии ќе се прават многу, само треба да се досреди, фалат работи. Затоа тоа е. Да се пребациме во другово студио, ова ќе биде видео, ова е аудио студио. А, така. Многу важна работа да ви кажам, ни еднаш не пуштив мокрача. Сега е времето за мокрача, затоа упалив да се снима. Многу важна работа да ви кажам. Ушо? Ушо? Сега, ја побарав со некој вака пошироко да биде овдека, ама ова ми го дадоа, што да правиме? Еј, од шо е топло, нема ништо да искачи од мене, види. Сака некој бензин. О, фури, мајко, што е ова? Што ја правам? Не ми се верува. Ама иде гас. Може малку да отворам врата да влезе воздух, дека немам отворено саат време. Искрен да бидам, саат време немам врата отворена. Еј, кој е тука, бе? Донесов јадење. Еј, какво јадење? Гладен ли си? Гладен сум, брат. И воздух немам. Ме речеш после тонскиот вака так. Еј, ме чува, ме чува. Прав да бидам, и вода ми донесе. Да си понаправиме малку вака од овде муабет со Тонски и ќе се вратиме назад. Ај, чао, пизду матер. Брков ми се отужи бркот. Види, они си уживаат тука, си седат, јас си седам овде. Брат, отвори бе, воздух немам бе, брат. Отвори само воздух да влезе, нема да искочам, овдека ќе си седам, брат. Отвори. Не може да мрдне. Абе, отвори, брат, те молам. Те молам, брат. Не може, реков. Само воздух да ми влезе. Не може. Воздух да ми влезе, малку јас да прошетам, да поседам. О, добро ми отвори, леле, брат. Пак ме заклучи. А, што ќе си правам? Ќе си седам. Почо нема што да се прави, броиме колку вакви има во глува соба. Овдека пребројав 1148, на ова има илјада, овој, и 638. Сега овде броиме да видиме колку има. 650. Капнат сум, ми се јаде нешто, го чекам братучед ми да ми донесе за јадење и тоа е, 1 саат е веќе. Пизду матер, ај, чао. Ѕвони некој на врата, мислам дека стигна јадењето. Да, го слушам гласот на Бедри, брачедот мој. Манџаре, манџаре. Бедри? Лале. Лапен си дојч. Ајде, јадам, ќе се чуеме. Бедри, како си ме наел, златен, свака част. На, џубрево, водица нешто е да си прилегнам. Вие ќе си бегате? Чекај, ова вецево да си го преместам вецето. Овде ќе го клаеме. Еј, перниче некој да даеш ме, бедрец. Ќе си се наместам за спање. Еви, не пребарувај многу. Добро бе, извини па и ти. Пребарувај многу, слушна? Еј, добро бе, добро. Што добро достајне? Ај, убаво спи. Абе ме заклучи? Е, па толку, нели? Нели 24 часа? Лапај си, ајде. О, што да брешам, што ќе брешам? Чекај, ќе го намалам малку светленце, ова. Е, така. Пуштам хиперлапс некој, не знам колку. Изгледа додека има батерија ќе снима и тоа е. Ајде. Убав сон. Кога заоѓа сонцето денот, то го позлатувам. Едно дете сонува во светот, на бајките патува. Таму е толку волшебно. Колку време снимам? Леле, сат и пол. Многу е топло, луѓе, ќе умрам. Многу е топло, мислам дека ќе умрам, е. Цел сум озноен. Затоа сите лајк, шер, сабскрајб на каналот на Томски. На 10.000 сабскрајбери правам песма, односно сега ја правам, на 10.000 ја објавам со спот, со све. Има да грми, бе, да грми. А еве ви ја овдека бакет листата, видеото од бакет листата, што на колку сабскрајбери правам. Се гледаме ујутру. Ај, чао. Guten Morgen. Чекај, мало светло. Оќори ли ме, бате? Добро јутро, Нико, ме. Значи, од сабајле кога ќе се станеш, што се прави прво? Се мие, нормално. Ние дека сме у глува соба, ќе се измиеме на следен начин. Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. А, така. Нов денот може да почне. Се издржа некако, е. Ќе станам од сабајле, пак едно тутунле. Право да ви кажам, издржав. Не си приумрев, ама при крај бев. Не бе се шала. Океј беше све, само контрола. И добра песна направивме, така да сите Лајк, шер, сабскрајб, на 10.000 да ја чуете песмата, песмата. Ова беше првиот челиндж бакет листата, тоест уште не е завршен, уште нема 1 сат, 10 е сега, у пизду матер. Уште 3 сати. Пишувајте коментари на ова видео, на сите други видеа, дека после ова видео објавувам видео како читам коментари. Ќе гледам да испрочитам што можам повеќе коментари. Уште никој нема дојде. Е, пизду матер. Ало, ќе ме отвори ли некој, бе? Ајде, убрзајте, бе. Умре, ќе ме отвори ли некој? Па кажи. Ајде да пукнем еден фристајл, за дали тоа ќе дојде некој по нас. Поќо, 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 па кажи. Во глува соба седам сам, немам памет ниту грам, не знам каде да се обратам. Бам, бам, бам. Ти пред компјутер седи сам, немаш срам ниту грам, дека не си сабскрајбнат. Ја, ја, ја. Затоа сите лајк, шер, сабскрајб, сабскрајб, сабскрајб. Каналот на Томски да гори како змај. Ја, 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 ја. Драго, толку беше, го мислев ова 4 сати. Оште? Да не речам 36 минути. Леле, леле, леле. 36 минути. Браво! Валскиот, сега го чекам пак да дојде. Не за џабе кажав највеќе работи дечкото, за да ме отклучи, за да искочам. Може ќе поседам и повеќе. Уште 5 минути, 5 минути. Кога ќе доаѓаш, бе, Валски? Абе, за да ме отклучиш да искочам, бе, брат. Па од глува соба. Уште 3 сати да седам. Ајде, ај, добро, добро, ајде, ајде. Уште 3 сати да седам, ми кажа Валскиот, е. Ќе побудала ме. О. Нема шанси. Ме заебава, сигурно ме заебава. Мула. Нема шанси, ме заебава сигурно. 1 сат, ја мислам дека почнав на кај 1 и 1 или 2 минути, нешто беше, ќе седиме до 1 и 5, дека Балскиот уште нема дојдено за да ме отклучи. Балски! Оба! Најбитното, кога се прави 24 часа челиндж ваков затворен у глува соба, е да искочиш нормално. Едри, само што заврши, брат, да се обратим, да те зберам. Да дојдеш да ме отклучиш, бедри. Заклучен сум у студио. Ајде, ќе дојдам, ајде. Ајде. Кога ти се овие часови, бе? Е, па помина, го чекам, Балски ми кажа уште 3 сати, вика. Ајде, ќе дојдам. Ајде. Братче, ако не те спаси, нема кој. Дојде, он ќе дојде, може побрзо од Балски, може би ќе дојде за сат време. О, умре! 2000 years later. Побудале, еј! Излагаш или не излагаш? Леле, бедри, отварај, Златен! Бедри, отварај, побрзо, еј! Отварање седи, да. Отварај, Бедри! Леле. О! Бедри, смрдиш, корнеш. МЛ, брат ми, МЛ. Ти смрдиш. Ле, чекај да си искочам ја на воздух. О, топло е многу, заеби, многу е топло надвор, ќе си седам внатре. Бедри, заклучи ме пак, многу е топло, Бедри, заклучи ме. Ајде, влези. О, бе, какво заклучување, бегај, мафни се. Готово! Пина, искочи, искочи. 24, чекај, колку е сега точно? 1:15. Е, добре, 15 минути повеќе сум иседал. Идам сега да вркнам еден туш, директива. Надвор не е за искачање. Фала ви на сите што го изгледавте видео. Фала ви на сите вас. Пет бона сабскрајберски, бе, штруфови, бе, ајде, драгао, да газиме. Правев песна, треба да ја доправам песната, треба на 10.000 сабскрајбери, тоест и спот да снимам на 10.000 сабскрајбери. Рока прва песна на каналот на Томски. Е, да газиме, е. Сите лајк, шер, сабскрајб, да стигнеме побрзо до 10.000. Да ја извадам побрзо песната, само немој да ме форсирате одма за две недели да биде, кога ќе ја доснимам, кога спот ќе снимам, у пизду матер, многу има за вакво. Ја мислам дека е тоа тоа. Ајде, драго.